Имаат пратено директно. Таа класа, тоа не е моја работа за овој клас. Ама, Бојан? Не тука. Василе Панов. Тука. Амел. Тука. Сејат. Тука. Амза. Тука. Кристијан. Тука. Колјарик. Тука. Николај. Никшик. Тука. Кој тој? Јас. Петридис. Тука. Каде е? Не тука. Вака, ако се шалите, ќе ги запишам тие што се шегуваат. Воопшто не знам кој си. Јас нема да го предупредувам. Ракет Мелик. Тука. Стефановски Иван. Не. И тој да не иде со автобусот студентски. Аха. Енрик. Не тука. Ерис. Тука. Харис. Тука. Марио. Христос Марио. Не тука. Не тука. Абдул Малик. Пешки. Ние да се пешки, не. Да. Управо си. Деца, продолжите ли вака, на крај нема да имам време да ви ги објаснам како треба да напишете, ќе испогрешите единици, ќе ставите точка. Ова класа е пешки, нема автобус. Не е тоа битно. Ајде, ајде сега. Треба денес да повторуваме сега. Излези на таблата, прашање, прашање. Ама? Ова. Сигурно не има фудбалски играч. Ајде на таблата. Фудбал? А мислиш да се интересира што повторуваш? Престани! Не ти треба тоа. Кажи кои зборови се придатки, а кои прилозни, како се степенуваат едни со други. Ќе ти ставам шест единици. Шест. Ми за папагал нема да биде, реков шест, а не пет. Џоковиќ. Не тука. Мирна тука и Шопчеви. Сега ти се, мислам, има, да не речеш после тоа не е. Па, сосема едно, па потоа. Потоа. Не повторувај. Не си папагал. Не си ни бебе, не си ни граница, не си ни прво одделение. Не повторувај по наставникот, личиш на мало дете. Личиш на мало, да не те праќам у служба. Да ти објаснам дека не си ни прво одделение, ни второ, ни папагал. Не сум папагал. А што повторуваш? Папагалите повторуваат. А, да ми биде појасно. А ти појасно кажи, ти нацртаме, ќе не пишам. Така се објаснува, со цртање, со пишување. За мали деца. Ја. Сега, дај да почнам да кажам.